Стадион. Емисија за вашата вистина. Да, значи ние апелите секогаш ги повторуваме. Лошо е кога во ваков период, каде што гледате колка е пенетрацијата во населението на вирусот со корона, за такви масовни собирања, некои работи настрано не може човек да ги предвиди. Тоа веројатно е некоја експлозија на емоции на крајот на криштата, сите сме со под некој стрес, под некој притисок, сите сме во една, да ја кажем, ајде, пореметена малку здравствена свест и се, така да овие сите мерки 10 месеци, сето она што не обкружува и што огледаме, и во смисла на здравство, и во смисла на економија, и во се, она што не обкружува сите овие месеци, веројатно бараше некоја експлозија и веројатно овој голем успех на македонската репрезентација доведе до тоа да излезат. Секој се случувало тоа во нормални околности и е вообичаено да граѓаните спонтано се соберат и излезат на плоштадите да ги прослават успесите, меѓутоа оваа година беше специфична. Да се надејаме дека нема да тоа дополнително да е зголеми и онака големата бројка што ја гледаме секој ден на ново диагностицирани случаи. Кога во прашање здравјето, на момент заборавивме на короната и секако да се искористи изјавата на поранешниот поглавар на ИВЗ. Еден твит: чим Македонија се пласираше на европско во фудбал, комотно можеме и официјално да го прогласиме короната за умрено. Нема корона кога тепа Македонија во фудбал, шо вие, си знае она. Господине Јоргиев, каква е состојбата во Штип? Значи, состојбата е непроменета во како однос на предходните 2-3 недели. Значи, ние буквално секојдневно ни се полни капацитетите на инфективниот одел. Отприлика после утринската визита, дел од пациентите кои што се за испис, се испишуваат си од дома, оние полесните случаеви, јавноста веќе знае дека и оделот за дерматовенерологија го преуредивме да биде дел од борбата со корона, добивме нови 10 кревети таму, дел ги упатуваме таму, се со цел да ослободиме колку може повеќе места за нови пациенти, бидејќи колку и да испишеме ние од Сабајлето и да ослободиме кревети, бидејќи сме ние регионален центар, буквално доаѓаат пациенти од цела Источна Македонија кај нас. Амбулантата е преполна, значи, во текот на денот. Сите оние кои што се позитивни, кои што имаат симптоми, биваат прегледани лабораториски, радиографски и така натаму, и сите оние кои што ќе се оцени дека се за хоспитализација, повторно се примаат кај нас, така да ние сме во една перманентна, да речем, пополнетост на капацитетите, што се, еве, се од ден на ден се менаджира. Морам да напоменам јавноста да знае дека, за разлика од оној пролетен бранки што беше, дека овој пат имаме многу повеќе пациенти кои што се посериозна клиничка слика. Значи, тоа се гледа и по, ајде, и по бројот на починатите, и по потрошокот на материјали, на кислороди и така натаму. Значи, имаме буквално во секој момент 14-15 луѓе кои што се со многу сериозна клиничка слика и дополнителни 20 луѓе кои што имаат потреба од кислородна поддршка. Значи, сликата на луѓето кои што во моментот се таму е многу поразлична од она што беше во пролетниот бран. Меѓутоа, што е тука е, нема да дискутираме и правиме анализи зошто е тоа така, зошто оваа клиничка слика и овој бран ни носи посериозни пациенти. Наше е да им помогнеме колку што можеме и да ја тераме онаа наша работа за која што сме там. Ово што го зборувате, полоша клиничка слика предизвикува сега короната во овој трет бран. Некако ми е во спротивност, например, со најнови информации и истражувања, како ова која што е пред мене сега, мутираниот вид на коронавирусот е заразен, но помалку опасен. Значи, тоа се истражување кои што ги правели и што ги прочитали. Јас го немам тоа прочитано, јас зборувам само за оно што ние го гледаме. Значи, имаме сериозни пациенти со сериозна клиничка слика. Доаѓаат со многу ниски сатурации, со масивна пневмонија или во народ познато како воспаление на белите дробови обострана, и тоа само по себе, кој ќе се надоврза, да речеме, кај постара возраст, кај луѓе кои што имаат и пропратни, ние ги нарекуваме коморбидитети или други болести во смисла на диабет, на срце и болести, на болести на белите дробови во смисла на хронична обструктивна белодробна болест, на астма и така натаму, ја отежнува дополнително клиничката слика. Доаѓаат со многу ниски сатурации, имаат сериозен наот на белите дробови, така да тие пациенти уште во стартот кои ќе дојдат се со, да речеме, многу полоша прогноза од тоа што е. Се случува денови да ни дојдат пациенти буквално со 30 или 40 проценти сатурација на кислородот во крвта, што е сериозна клиничка слика. Значи, тоа е многу ниска концентрација на кислородот. Сите вителни органи на кои што име и те како потребен кислород многу брзо страдаат при
таква клиничка слика, се она кое што му треба и многу кислород, мозок, срце, јетра, бубрези и така натаму, така да тие пациенти уште во стартот се тешка клиничка слика и многу, многу полоша прогноза имаат. На што се должи тоа? Што покажувате анализите? Тоа ние не може. Во се прават и тие студии. Па се прават студии, ние читаме студии, значи таму веројатно е мултифакторска појавата на тоа. Да, веројатно дел е во да речеме се состои во тоа да малку потесна некој се јавил на веројатно на преглед, бил дијагностициран, имал леси симптоми, како минеле деновите се поеки се влошувал, меѓутоа во касна фаза доаѓа на тоа, кај некои луѓе веројатно генетски се предиспонирани многу брзо да развиваат таква клиничка слика, значи веројатно имаат потешкоти со нивниот имунитет и многу брзо се развива тешка клиничка слика, така да тие се дојди на време, меѓутоа уште при самиот прием има тешка клиничка слика, така да веројатно мултифакторска е причината, можеби дел, не знам дали тоа и е поврзано со вирусот, не би навлегол во тоа, тоа не е во мој домен, така да веројатно повеќе фактори играат улога во тоа, зошто имаме пациенти кои што се ни доаѓаат со тешка клиничка слика. Тоа е тоа. Анализите ќе се прават и воот, веројатно и кој ќе заврши ова зло, ќе има посериозни анализи зошто доаѓале луѓе со таква клиничка слика, меѓутоа наше е тука да бидеме, да даеме се што треба. И тоа е тоа. Голем проблем е, што јавноста мора да знае, бидејќи тоа е вирусна инфекција, за ниеден вирус не постои специфична терапија. Тоа е многу различно, да еве малку. Веројатно предпоставам дека луѓето во најголем дел знаат, меѓутоа за оние кои што не знаат, значи специфична терапија со медикаменти постои само за бактерии. Тие директно делуваат на размножувањето и неутрализирањето на бактериите, бидејќи се вградуваат антибиотиците кои што ги даваме во нивниот зид и ги спречуваат нивното размножување и на тој начин го поведуваат болеста. За разлика од нив, вирусот е само верига од РНК и ДНК, кое што не постои специфичен лек, така да се дава со цел да му помогне на организмот да ја победи сам, да створи антитела и да може да го неутрализира вирусот. Постојат некои лекови кои што се како виростатици, кои што ајде малку ја успоруваат репликацијата на вирусот, меѓутоа ни оддалеку на принципот на делување на останатите микроорганизми за кои што има специфични леки, и тоа е уште една од причините зошто не може медицината да биде семоќна во овој случај. Така да сите, еве, го слушам прилогот пред малку, да кажам со нетрпение и со душа очекуваме една вакцина која што ќе дојде со ова и да се надеваме дека во 2021 ќе ставиме крај на ова која што ни ги поремети животите на сите, и на здравствени работници, и на обични граѓани, и на економија, и на држава. Буквално гледате дека ова е како еден вид на цунами. Цел свет го кутна на колена, можеме ние да се навредуваме и да тражиме виновници секаде, меѓутоа ние не сме специфични за ова, цел свет е на колена, така да ако и помоќни држави и по економски силни од нас со тешкоти исправуваат со ова, сметаме дека ова е една светска работа која што на сите ни отежна многу и да се надеваме дека ќе дојде скоро вакцината. Еве, гледате, од неколку страни има најави, според оно што го читаме и гледаме во медиумите, веројатно вакцината на BioNTech и на Pfizer ќе биде прва која што еве во сериозна фаза веќе влезена со добри резултати, така да ајде да се надеваме дека ќе успееме со неа да се спасиме од ова зло. Добар ден за слушателите што го имаме на линија, поверете. Добар ден, Столе. Поздрав до екипата и до вашиот гостин. Сакам да кажам следново. Сите бивши југословенски републики, да ги кажам, од Југославија, што беа порано, поведоа карантини и полициски час. Кога гледаме дека состојбата во Македонија е критична, болниците кубарат со кадри, со места, што се чека кај нас? Зошто не се воведе полициски час или еден вид карантин? Да го прашам гостинот, дали мисли дека овде се во Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести водат некоја политика и не сакаат свесно да воведат полициски час или карантин, бидејќи заразата е огромна, смртноста многу од ден на ден се зголемува. Што е причината, зошто се уште се чека, дали е тука замешана и политиката? Благодарам. Благодарам. Повелете, Георгија. Мислам дека апсолутно
тука нема политика во тоа. Сега ќе се јави некој нареден слушател кој ќе каже доста, веќе сте политички часови, со се не ограничивте, не ни давате да дишеме воздух, значи ослободете не, така да диаметрално спротивни се гледиштата на граѓаните во тоа дали треба да има карантин или не. За мене луѓето кои што одлучуваат за тоа, оние кои што се во комисијата за заразни болести, како и министерот за здравство, сметам дека буквално на дневна основа ја посматраат ситуацијата, прават некои проекции каде води, значи тоа се анализи кои што ги прават луѓе, тоа се компетентни луѓе на кои што треба да им веруваме. Сметам дека апсолутно не треба да ја воопшто мешаме политиката во нивните одлуки дали ќе има карантини и политички часови. Сметам дека се водат од заштита на здравјето, ги согледуваат моменталните состојби, прават проекции накаде ќе се движи тоа спрем бројот на ново заразени, спрем бројот на хоспитализирани и така натаму, и дека доколку и има потреба за тоа, не гледам никаква ни политичка, ни медицинска, ни било каква причина која што би ги спречила повторно да ги воведат карантините и политичките часови, доколку сметаат дека со тоа ќе се спречи понатамошниот раст на бројот на новозаразени со корона. Така да сметам дека не треба да мешаме политика во ова. Јас имам потполна доверба во нив. Сметам дека и до сега добро ја менаджира оваа ситуацијата, бидејќи еве ако погледнеме и сакате во соседството, сакате пошироко во Европа, во овој бран октомвриско-ноемвриски гледате буквално нема држава која што рапидно не порасна бројот на новозаразени. Секаде имаат по илјадници на дневна основа новозаразени, секаде се полнат болничките капацитети. Секаде има зголеме број на починати, така да ние не сме ексклузивни во тоа. Сметам дека и натаму треба да ја менаджираат работа како што треба, и уште еднаш треба да апелираме во оваа битка, или ќе победиме сите заедно, или ќе бидеме поразени сите заедно. Сите овие 9 месеци го кажувам истото. Многу е важно да се почитуваат мерките. Не е се исто дали ќе имаме по 2000, 1000 или 3000 на ден ново откриени и заразени, или ќе имаме 200 до 300. Значи нашиот здравствен систем, како и сите во светот, ќе успеат да го абсорбират ударот на оние пациенти кои што ќе имаат потреба од хоспитализација, доколку бројот на новозаразени и бројот на оние кои што имаат потреба од хоспитализација ќе биде многу помал. Ќе се амортизира ударот, ќе бидат капацитетите во ред и ќе успееме да се избориме со тоа. Ќе искористам изјавата само уште секунда на германскиот министер за здравство, кој што изјави, еве за нас Германија е синоним на организирана, на моќна држава, на економски силна, со да речеме ајде, одличен здравствен систем, во кој што и тој каже. Доколку не успееме да го спречиме удвојувањето на бројот на нови заразени случаи на секој 10 до 15 дена, не постои здравствен систем во светот кој што тоа ќе успее да го издржи. Знаете, значи ограничена е можноста на секоја држава за лекување. Вие можете да најдете места и кревети. Ќе ангажирате касарни, шатори, спортски сали и така натаму, меѓутоа кои ќе ги гледат и луѓе, кои ќе ги лекува. Значи и човечкиот кадар мора да се има предвид, и затоа е многу битно да сопреме сите ние со нашата свест и почитување на мерките, да бројките многу брзо раснат со што ќе се отежне работата на здравствените работници. Стадион. Емисија за вашата вистина.